Почувани граѓани, почувани представници на медиумите, голем празник доаѓа, најголемиот Илинден. По повод Илинден, навистина сме во овој наш убав пелагониски крај. По повеќе активности, ја имам честа заедно со министерот за транспорт и врски денеска да посетиме финализацијата на еден значаен проект, а тоа е регионалниот пат Битола-Демир-Хисар. Во вкупна должина од 10 км, широчина од 6 км, во вредност од 1,5 милион евра, пари обезбедени преку кредитна линија од Светска банка, ваков регионален пат се финишира, кој што верувам некаде ќе биде завршен со асфалтирањето крајот на следната седмица, а и чистењето на канавките и околниот дел на патот до средината на август. Продолжуваме со големи капитални проекти широм државата. Во патна инфраструктура само преку милиарда евра се насочени. Овој наш регион има многу голем број на проекти овде, Пелагонија, каде што е и центарот на најголемото земјоделие во Република Северна Македонија, но живеат огромен број на граѓани во вкупно преку 200.000 жители. Затоа е многу важно и комуналната, но и патната инфраструктура да ја подобриме заради севкупниот развој на државата. Министерот ќе каже за деталите и за другите проекти кои што ги развиваме во овој регион, но денеска сме овде присутни со дел од граѓаните, навистина да направиме мониторинг на извршувањето на работите. Гледаме дека работат домашни компании со граѓани кои што се граѓани на Република Северна Македонија, со тоа даваме помош и поддршка на приватниот сектор преку реализацијата на капиталните инвестиции од буџетот на владата на Република Северна Македонија, без разлика дали се тоа буџетски средства или се дел од средствата за кредитите. На крајот целата оваа инфраструктура ја градат граѓаните на нашата земја. Преку плаќање на даноците, давачките, навистина враќаме назад во подобра инфраструктура и во поквалитетен живот за сите граѓани. Добар ден на сите, почитувани представници на медиумите. Првен приоритет на владата е изградба, реконструкција и модернизација во делот на патната инфраструктура. Во моментов, значи, е ек на градежната сезона, интензивно се работи она што владата, премиерот, јавното предпријатие за државни патишта го најавуваше, а тоа е дека ќе се интензивира силно изградбата, реконструкцијата на голем дел на патишта, тоа во моментов со засилено темпо и се одвива. Денеска тука сме со премиерот, градоначалниците на Битола и Демир-Хисар, членови на владата, директори, каде што вршиме увид на градежните активности на патот Битола-Демир-Хисар. Премиерот кажа, се работи на овие 10 км, се финализираат последните 3 км, кои што наредниот месец комплетно треба да бидат завршени. Понатаму продолжуваме со тоа што и следните 12 км во следниот период исто така ќе бидат реконструирани, бидејќи сакам да споменам, ова е еден од патиштата кој што, како и многу други низ државата, каде што 40-50 години буквално 1 метар асфалт не е поставен, така да интензивно работиме на тоа. Паралелно сакам да најавам уште неколку проекти кои што се поврзани со пелагонискиот регион. Значи станува збор за патот, државниот пат кој што ќе се работи од Битола до Меджитлија, зборувам за постоечиот пат. Паралелно се работи на изработка на проект за експресен пат од Битола до Меджитлија. Исто така она што е многу битно за овој регион е тоа што во септември месец ќе има тендер за проектирање на автопатот Прилеп Битола. Паралелно во овој регион исто така се работи на делот од Макази до Ресен, се работи на проектирање на обиколницата кај Ресен. Исто сакам да потенцирам дека во делот на Кривогаштани до Крушево, Македонски брод, уште неколку патни правци во некаде сосе Битолско, знаено 50 километри ќе се реконструираат дополнително до оваа есен, така да она што сме го најавувале цело време, мислам дека апсолутно ќе биде од страна на владата исполнето, бидејќи динамиката која што ја гледам и од она што разговараме со изведувачи, надзори, сите оние кои што учествуваат во овие проекти апсолутно го потврдуваат тоа. Така да, согласно сите проекти кои што се ветувани и во програмата на СДСМ, но и во програмата на влад, која што беше преточена владината, проја очекувам дека согласно динамиката во 2019 или 2020 година ќе биде апсолутно реализирана.